Моето советничко прашање е во име на граѓаните од местна заедница Центар, поточно од жителите на улица Плоштад Маршал Тито 79, Ленинова и Димитар Влахов. Дали постои можност на улицата Ленинова, која е сега едносмерна, од една страна да бидат укинати некаде околу шест паркинг места и на потек од Димитар Влахов до почетокот на Народна револуција, мислам дека се работи за должина од 20-тина метри, да оваа улица биде едносмерна. Се работи за краток дел и имаат забелешката и сите граѓани на улица Климент Охридски, бидејќи тоа тесното грло е сега многу фреквентна улица. Значи, дали постои таква можност да се изведе сообраќајно решение и што треба да се направи да една голема група на граѓани, односно сите жители на овие згради и тие улици биде намалена фреквенцијата? Благодарам. Факт е дека превозот во делот на улицата кај што е поранешен Вартекс, така во градот ја знаеме оваа локација, е направен подолг временски период, е едносмерено, од двете страни се вцртани времени паркиралишта кои што се под надлежност на јавно претпријатие Куманово паркинг. Веќе е поднесена проектна документација, чекаме одговор од ресорното министерство, тоа е од СВР Куманово, веруваме дека ќе добиеме позитивно мислење и штом ќе го добиеме позитивното мислење и овој предлог, а и други предлози за вакви времени решенија ќе бидат ставени на разгледување на Советот. Се надевам дека во текот на месец јули ќе имаме разрешница по однос на оваа прашање. Убава прилика и до службите да напоменам да пуштат писмена ургенција до МВР за побрз одговор по однос на овој поднесен проект, бидејќи факт е дека многу доцнат со одговорите, но како и да е, со решавање и отварање на оваа улица во две насоки ќе се растеретат голем број на малите улички кои што се по должина на улица Димитар Влахов, кои што интензивно во моментов се користат од граѓаните. Исто таква иницијатива имаме и во делот на улицата Иво Лола Рибар или на Горички сокак, дел на кракот кој што поминува кон поранешна мелница на Житомел, каде што треба да се направи сообраќајот да биде во обратна насока, наместо да гравитира во двете линии надоле, едната линија да оди надоле, а другата да се конектира десно, со што ќе се растерети метежот.